Од денеска продолжува да важи забраната за движење од 22 до 5 часот наутро, информираат од Министерството за здравство. Комисијата за заразни болести ќе одлучува за дополнителни рестриктивни мерки, доколку бројот на новозаразени оди нагоре. Инаку во изминатите 3 дена во Кочани имаме вкупно високи бројки на новозаболени. Инаку во изминатите 3 дена во Кочани имаме повторно високи бројки на новозаболени, односно 42 нови случаи на COVID-19, 24 оздравени пациенти и 2 починати. Општинскиот кризен штаб минатата недела одржа состанок на кој се разгледа состојбата со вирусот, па поради се поголемиот број на инфицирани се упатува апел до граѓаните да ги почитуваат мерките и препораките за заштита, бидејќи моментално се ногиме во третиот бран кој многу побрзо се шири.